оваа платформа не ја ограничува можноста други компании да се вклучат, бидејќи на крајот на денот е бесплатна. И она што би сакал исто така да го потенцирам, еве да погледнете една компанија, еве Mac Progress, вие сите добро ја знаеме, Mac Progress е од Источна Македонија, нели, во рамките на кондикторски сектор или кондикторска индустрија, и еве практично профилот на самата компанија, кога е основана компанијата, колка број на вработени има, контакт информации во делот на адреса, во делот на лице за контакт со кое може да се воспостави комуникација, шифра на денос во кое што компанијата работи, така натаму, во рамките на информациите за supply chain се basic data или базични информации за компанијата, commercial activities, во рамки на commercial activities може да ставите клиенти со кои соработувате, производи кои што може да ги нудите на меѓународните компании, мултинационални компании, понатаму во делот на производните капацитети да ги представите вашата технологија, производен капацитет кој го имате, степен на искористеност на тој производен капацитет, дали извезувате, во кој земји извезувате, колкав дел од вашите приходи се приходи генерирани од извоз и така натаму. И она што е најбитно, може да забележите, сите овие компании, односно овој профил на сите компании, нуди можности да ги представите практично вашите производи, производите кои што вие ги произведувате, согласно HS код. HS кодот е тарифен број по кој што се препознава производот во рамките на таа меѓународна трговска размена. Вие како млади предприемачи, ако сакате да извезувате во странство, вашиот производ го извезувате под одредена тарифна ознака која што е унифицирана и меѓународно дефинирана во рамките на царискиот тарифник на Обединетите нации. Сите практично земји, односно компании кои што прават трговска размена, увезуваат или извезуваат и увезуваат по согласно овие тарифни броеви. И гледате, тука ги имате тие производи кои што ги произведува Mac Progress, односно Венчини, со соодветни HS кодови и на крајот сертификати кои што ги поседува компанијата. Овие сертификати се исклучително значајни од повеќе аспекти, бидејќи денес вие не можете да воспоставите никаква трговска или економска релација со било која земја од Европската Унија, ако едноставно не исполнувате одредени стандарди за квалитет, кои што се верифицираат преку меѓународни сертификациони тела, кои што ги доделуваат тие сертификати во делот на квалитетна храна, во делот на квалитетна производи и така натаму. Така да, практично, со овој профил вие станувате визибилни за сите останати компании. Една компанија, ако сака, например, да увезе некој производ од странство, таа едноставно може само да преку search, односно преку пребарување на соодветниот производ по тарифен број, да ве најде многу брзо и да стапи во комуникација со вас. Или ако од другата страна вие сакате да продадете на некоја компанија некој производ, едноставно ги барате сите оние трговски партнери, односно сите компании кои што увезуваат таков тип на производ и ги го продаваат на некој конкретен пазар, едноставно да го најдете тој трговски партнер, односно увозник во таа земја, да воспоставите комуникација со него и да пробате да го пласирате тој производ, вашиот производ, односно на конкретниот пазар. Така да, поентата на нашата презентација и на ова што сега во моментот го презентирам, односно оваа платформа, е практично е тоа дека денес младите предприемачи имаат многу можности кои им стоат на располагање во делот на пребарување, односно мапирање на тие пазарни можности, меѓутоа и нивно ефектуирање, односно комерцијализирање. Има и многу други платформи, како што ви кажав предходно, овде е платформата TradeMap на International Trade Center, еве платформата Atlas of Economic Complexity на Харвард Универзитетот, платформата на Клубот на извозници во рамките на Стопанска комора на Македонија. Овде гледате на овај каталог практично кој што се дистрибуира до голем број на компании во светот, се презентирани голем број на можности кои ги нуди македонската економија, односно компании. Адинк е една од најпознатите, да речем, компании македонски во рамките на хемиска индустрија. Гледате профилот на самата компанија, производни капацитети,
пазари каде што извезува компанијата и така натаму, така да сите овие алатки денес се исклучителна можност за потенцијалните млади предприемачи, односно бизнисмени, да бидат што е можно повизибилни на странските пазари. Јас би го завршил денешната наша презентација со една мотивација и охрабрување на сите млади предприемачи и потенцијални бизнисмени да размислуваат во оваа насока, да размислуваат како да креираат, да бидат конкурентни, да креираат производ и услуга кој што ќе биде препознатлива, ќе може да се продава на глобалните пазари. Зошто ќе повторам уште еднаш? Затоа што Македонија е мала земја, ограничен пазар, ограничени пазарни можности во делот на куповна мок на потрошувачите и така натаму, така да во таа насока можностите на идните генерации, на предприемачи, на младите луѓе, на младата генерација, новата генерација, на представници на бизнис секторот, треба да биде насочена токму во таа насока. Како прво, од страната на понудата да изградиме иновативни производи, иновативни услуги, и после тоа како тие иновативни услуги и иновативни производи да ги комерцијализираме, односно да ги продадеме на странските пазари, бидејќи можностите се големи. Во светот денес има 7 милиарди луѓе, секоја криза носи нови можности, така да ако бидете иновативни, ако бидете инвентивни, ако знаете како да ги користите новите можности кои ви се нудат во делот на дигиталните решенија, едноставно успехот ќе биде, зборам, глобалниот успех ќе биде неизбежен. Ви благодарам.